Добар ден, почитувани. Ја следите најновата Телма амбуланта. Социјалните мрежи станаа неизбежен дел од секојдневниот живот, влијајќи на различни аспекти на животот, вклучувајќи ја и перцепцијата на убавината. Платформите како Инстаграм и ТикТок не само што го преобликуваа начинот на кој што комуницираме, туку поставија и нови стандарди за тоа што се смета за убаво, особено кога станува збор за кожата. Совршената мазна кожа без акни и флеки стана норма благодарение на фотографиите што минуваат низ филтри и обработки. За притисокот да се постигне изглед во склад со она што се гледа на екранот на уредите и советите за здравјето на кожата кои често доаѓаат од нестручни лица, разговараме со доктор Верче Тодоровска, дерматовенеролог. Разговорот ќе го проследите веднаш по рекламите, а секако ќе имате можност и вие да се вклучите со ваши прашања во програма. Се гледаме набрзо во студиото со гостинката. За улогата на социјалните мрежи во перцепцијата на кожата и за нивното влијание во дерматологијата, денеска разговараме со доктор Верче Тодоровска, дерматовенеролог во Дерманова. Докторке, добре ни дојдовте во студиото на Телма и добар ден. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Денеска се бара брза информација, кратка, што лесно се памети. Во дигиталната ера, кога некој ќе почувствува некакви симптоми на болест, веднаш се обраќа на доктор Гугл, односно влегува на интернет или пак на социјалните мрежи да побара некаков совет или пак некаква информација. Факт е дека тоа сите ние го правиме. Да, постојат веќе и статистики кои кажуваат дека дури 80% од населението прво се обраќа на Google или на социјалните мрежи. Постои, нели, Google статистика која кажува дека едни од најбараните медицински информации се од дерматолошката практика, и тоа на прво место акните, потоа козметските процедури и ракот на кожа. Така да, буквално, значи, тој брз одговор, особено на социјалните мрежи, еве, TikTok и Facebook, Instagram, имаат билиони корисници на месечно ниво, значи, активни корисници. Едноставно, вие во неколку секунди, значи, збориме за секунди веќе, помалку од минута, може да пласирате некоја содржина која што буквално има големо влијание на огромен број на луѓе. Многу е битно што се пласира, а се пласира се и сешто, за жал, бидејќи најчесто се тоа снимени видеа од обични луѓе. Значи, така, лични искуства, секој може да постави видео на интернет. Меѓутоа, има и естетичари, козметичари или така наречени beauty consultant, beauty консултанти, кои што на некој начин се претставуваат како експерти за кожа и даваат секакви информации. Тие информации неретко се малку и непрецизни, дури и неточни, може и погрешно да бидат протолкувани и да доведат до потенцијално штетни и опасни трендови. Само 4% се на социјалните мрежи присутни вистински професионалци за кожа, а тоа се дерматолозите, кои што, нели, имаат медицинска едукација пред се, а потоа и специјализација од областа на дерматологијата. Така да во последно време се оди, дури има и на некој начин тренд и во тој поглед, бидејќи социјалните мрежи се една многу добра платформа која може да се искористи за бенефит на општата популација. Да не се бориме ние само цело време со некои дезинформации и погрешни трендови, туку напротив да пласираме medicine-based, значи, потврдени, точни медицински информации кои што се однесуваат, нели, иако не е само, кожата не е само естетика во прашање, се однесуваат за вашето здравје, кои што ќе бидат правилно сфатени, разбрани и ќе доведат до зголемување на едукацијата на населението, значи нивната свесност за одредени проблеми, не само естетика, што да користиме, какви креми да користиме, туку и за многу погорливи прашања, еве и живото загрозувачки состојби како што е ракот на кожа, бидејќи и како што спомнав, тоа е третата по ред пребарувана, нели, дијагноза ставка на Google. Да. Вие ги користите социјалните мрежи за да стигнете до населението со релевантна порака поврзана со здравјето на кожата. Досега имате објавено повеќе од 250 постови, да. И веќе фактички за помалку На Facebook и на Instagram. На Facebook и на Instagram, јас сум активна и на LinkedIn, меѓутоа таа е професионална мрежа која што е добра за нетворкинг, за комуникација со колегите, за следење на најновите достигања во областа на медицината, секој во својата област. Додека социјалните мрежи како Instagram и Facebook буквално служат за, ете, едукација на населението, со што би довеле до една превенција, значи спречување на појава на одредени штетни по здравјето појави. Кои видеа, односно ваши постови, се најчитани, односно предизвикале најголем интерес? Па да ви кажам, на почетокот јас почнав со кратки видеа, кратки содржини околу различни општи теми од, нели, дерматологијата, дали се работи за екцема, за акни, за себореја, псоријаза и слично. Иако моја субспецијалност е токму ракот на кожа, нели, раното откривање, дерматоскопијата и лекувањето, нели, на ракот на кожа. И во еден наврат имав пациентка на преглед која што има преживеано меланом. И таа ми се обрати и вика: „Докторке, зошто не ставите слики?“ Бидејќи нашиот народ не знае всушност како навистина изгледа меланомот, еве, кој што е најживотозагрозувачки, најопасниот рак на кожа. Сите имаат некоја идеја дека тоа можеби е некоја голема рана која што крвари, не заздравува, темна е, чудно изгледа. Буквално тоа е како на некој начин врежано дека се работи за една чудовишна промена. Напротив, меланомот може да изгледа многу банално, невино, наивно на прв поглед, особено кога е во првите фази, а тогаш сакаме да го детектираме. И почнав со такви некои постови околу тоа како да го препознаеме, еве, на пример, базоцелуларниот карцином, кој што е најчестиот рак на кожа. И имаше навистина веднаш голема разлика во гледаноста. За меланомот исто така, бидејќи многу од луѓето сметаат дека меланомот се јавува, нели, само на откриените делови на кожата, може да, ете, изгледа како раничка што не заздравува и слично. Се додека не го видите и не сватите дека всушност една обична темно пигментирана мала промена на вашата кожа која е сѐ уште рамна, всушност е меланом во развивање. И за среќа и благодарејќи на многу од тие постови, во последните два месеци имаме откриено и повеќе меланоми, тоа кај млада популација. Значи, последните мои три пациенти, двајца мажи и една жена, беа на возраст од 37, 44, 45 години. И мотивот да дојдат на преглед, иако знаат дека треба да ги прегледуваат бенките, бил постот на Дерманова на социјалните мрежи, што многу на некој начин ми дава поддршка и потврда дека тоа што го правам навистина допира до луѓето и веднаш носи и позитивни резултати. Така, социјалните мрежи се неизоставна стратешка алатка во промовирањето и на козметички препарати, но и на третманите кога станува збор за дерматологијата. Но сега се случи кожата. Мазната кожа, без акни, без флеки, стакло да биде норма. Да. Благодарение на сите оние фотографии кои што се објавуваат на социјалните мрежи, кои што се претходно филтрирани и сообработени. Возможно ли е да се постигне таков квалитет на кожата, да имаме совршена кожа? Како изгледа нормалната кожа, доктор Верче? Значи, тоа е еден идеал кој што мислам дека далеку е од реалноста, бидејќи само сувата кожа може најблиску да речеме да наликува на така сосема мазна, бидејќи кај сувата кожа порите не лачат доволно себум и поради тоа не се толку упадливи. И токму заради тоа таа кожа, нели, делува најмазна, најсјајна. Меѓутоа, знаете која е најсовршена, најидеална кожа? Кожата на новороденчето, кожата на бебето. Бидејќи тоа е млада кожа, нели, најдобро хидрирана, најеластична, она која што ни ја дава природата, што треба ние, нели, во најдобра можна кондиција, но ние мора да ја негуваме, да ја чуваме. И секогаш велам, конзистентноста, континуираната употреба, значи секојдневна употреба на добра нега е единствениот и правилен чекор во постигнување на што подолго младешки изглед и што поблиску до идеал на една совршена. Немаме совршенство во биологијата, имаме биолошка симетрија, биолошка совршеност, нешто што е блиску до совршеноста. Меѓутоа, сепак, само со тие постапки ние имаме на некој начин гаранција дека ќе имаме подолго време младешки изглед и дека на некој начин, нели, Ќе имаме, пред се битно да биде таа здрава кожа и негувана, бидејќи само негата всушност ни обезбедува такви сигурни и долготрајни резултати. Многу често, поготово на социјалните мрежи, наидуваме на сензационални објави. Со овој третман вие станувате 20 години помлада или со овој третман ќе исчезнат сите ваши проблеми и неправилности на вашата кожа. Секогаш застанете малку, значи, да размислиме. Да, да размислиме. Значи, како да кажам, критички треба да се процени било каква објава на социјалните мрежи. Особено да се провери кој ја пласира, што има зад него, па дури прво, јас секогаш советувам, пред да посегнете по некои трендови кои што се пласираат на социјалните мрежи, да консултирате стручно лице, бидејќи многу често доаѓа до, напротив, нус, односно, како да кажам, негативни ефекти од оние посакуваните, бидејќи повеќето постови и видеа, еве, поготово на TikTok, нели, секогаш имаат во позадина пласирање на некои производи. Тоа е малце една комерцијална позадина, значи, идејата не е секогаш во решавање дека, нели, тој производ ќе го реши вашиот проблем, туку повеќе, значи, на некој начин комерцијално влијае на вас. Има и добри постови кои што буквално ги, како да кажам, ви помагаат во изборот на својата нега, на вашата нега, нели, каде што се презентира производ во смисла што содржи, како делуваат тие состојки, што е веќе и evidence-based. Имаме и доста фармаколози кои се активни на мрежите, кои што помагаат да вие да ја разберете активноста на одредени состојки, за да знаете каде делува и кога треба да се примени. Значи, треба да се процени што да се следи на социјалните мрежи. И да не се, веднаш да не се прават такви некои, нели, избрзани постапки, поготово кај младите. Имаше многу, нели, еден тренд кој што кажуваше 12 чекори за секојдневна нега кај млада кожа од 15, 18 години, еве да речеме. Така, а девојчиња па и на 9 и 10 години веќе велат дека имаат нивна рутина, дневна и ноќна, за нега на кожата. Може ли тоа да создаде проблеми? Токму така, наместо да им помогне во негата на нивната кожа, напротив, тоа доведува, може да доведе само до непотребни иритации и влошување. Бидејќи младата кожа и треба прво и основно еден добар чистач, значи благ чистач, нешто со што ќе ги тргнеме нечистотиите кои што во, еве, во современието, нели, загаден воздух, магли, зимски период, поготово, нели, сега едноставно мора темелно да се исчисти кожата, да се хидрира, бидејќи и сезонски се менуваат потребите на хидратација, особено во зимскиот период, кожата бара повеќе вода, бидејќи водата лесно испарува, внатре е топло и суво, а надвор е пак ладно и суво. Значи, таа хидролипидна бариерна функција на кожата едноставно е под удар. И трета постапка е секако SPF факторот, бидејќи сонцето, односно фотостарењето, значи фотооштетувањето е всушност дури до 80% криво, виновно за старењето на кожата. Така, но кога ги видиме тие дневни, ноќни рутини на социјалните мрежи, на оние видеа што се пласирани, можеме да видиме дека има употреба навистина на голем број производи, дури за кај возрасните лица. Во основа, дали може тоа да биде контрапродуктивно, доколку се употребат многу агресивни средства и слично? Секако, вака, значи, најпрактично кажано, секоја кожа бара, како што реков, благ чистач, добара хидратација. И кај возрасните. Е, сега, кога имаме одредена проблематика, ако имаме премногу сува, дехидрирана кожа, може да додадеме хидратација. Ако имаме пигментации, може да додадеме серум кој што делува на избелување. Ако имаме брчки нагласени, додаваме пептиди. Значи, за секоја проблематика се адресира одредена состојка. Меѓутоа, има и готови препарати кои што ги имаат инкорпорирано сите тие состојки во себе. Серумот е малку поконцентрирана, нели, вехикулум, како да кажам, база, во која што имаме една или малку во поголем процент активни состојки. И тоа се става една капка. Значи, може, меѓутоа, само кога адресираме одреден проблем. Значи, во основа хидратацијата Но не е за сите секојдневно. Не е за сите. Еве и ретинолите, како, нели, светиот грал за младешкиот изглед, бидејќи тој е единствената медицински верификувана состојка која што помага во одложувањето на процесот на старење, односно успорувањето, со тоа што всушност го зголемува, го забрзува клеточниот turnover, односно обновувањето на клеточниот слој. Меѓутоа, секогаш треба внимателно да се почне со ретинолите. Значи, зависи и од типот на кожа, кој ретинол може да го користи, на која возраст, дали таа кожа има, да речеме, одредени проблематики, како склоност кон црвенило, розацеа, реактивност, одредени алергии. Не е тоа за сите, а особено не за младата кожа. Имав една пациентка која што со претерана употреба на ретиноли на своја 16-годишна возраст дојде во состојба во која микробиомот на кожата толку беше променет, алтериран, што веќе имаме фактички форма на розацеа, односно намножување на една, тоа е паразит, еден микроорганизам демодекс, кој што е нормално присутен во нашите пори. Меѓутоа, само во овакви некои, нели, нарушени нормални услови, знае да се намножи и да доведе до црвенила, перутање, дури и пецкање и жарење на кожата и слично. И потоа со една, нели, по востанувањето на вистинската дијагностика, бидејќи розацеата не се јавува само кај постарата популација, може да се јави и кај помладите, токму заради овие нови трендови. На социјалните мрежи може да се најдат многу видеа со совети за третман на акните. Така, тоа е најпребаруваната тема, бидејќи погодува повеќе од 90% од општата популација во одреден период од нивниот живот. Има најразлични совети. Така. Паста за заби, на пример. Да, тоа е еден од најстарите, уште во мое време тоа беше, нели, Сѐ уште се препорачува. Да, меѓутоа тоа е погрешно, бидејќи пастата каустично делува. Пастата треба да ги симне оние плаки од забите, бактерии, нели, она што е во устната празнина, кај што имаме сосема, имаме милиони, нели, активни микроорганизми и треба темелно да исчисти, а на кожата не. Затоа што ќе направи каустично, односно ќе ја изгори кожата едноставно. Или лимуновиот сок е многу опасен, особено во денови кога има сонце. Некои го користат за избелување или на лицето, или па дури на косата. Меѓутоа, ако капнат неколку капки од тој лимунов сок на вашата кожа, во допир со сонцето, бидејќи тој е фотосензибилизатор, ќе си направите флека, хиперпигментација која што е уште потешка за отстранување. Во последните години, кога зборуваме за акните, бидејќи има навистина бројни решенија на оваа тема на социјалните мрежи, споменавте најпребаруван термин е всушност акне, бидејќи исклучително чест проблем, се јави и трендот акне позитивити, како контраст на оној стандард за убавина, кој што промовира беспрекорно чиста кожа. Идејата е сега да се прифати кожата со акни, со лузни, со флеки, луѓето да не се срамат од состојбата на сопствената кожа, но и ова сега оди во една друга крајност. Па и тоа е. Тука пак сега велат нема потреба да лекувате, прифатете се онакви какви што сте. Акните може да остават последици, така? Состојба, акните се всушност хронична воспалителна дерматоза, која што се јавува поради извесни пореметувања во работата на пилосебацијалната единица, односно лојната жлезда, влакното и така натаму. Имаме, значи, цела една, како да кажам, патолошки механизми кои што се вклучени во нивното создавање. Се мощна комплексна патологија и се уникатни за секоја особа. И треба многу, многу внимателно да се земе една убава анамнеза кога ќе дојде пациент со акне, за да вие направите проценка што кај тој пациент најмногу би делувало во смисла на успешен тераписки пристап. Ние имаме, да речеме, кога се поблаги акните, може да се препорача само и медицинска козметика. Значи, ние имаме и стратифицирање, нели, на тежината на оваа акните, според тоа колку воспалителни или невоспалителни промени гледаме. Доколку се работи за потешка форма, веднаш почнуваме со лекови. Значи, ретинолот, повторно ќе го спомнеме, е лек на избор кај скоро сите типови на акни. Тука имаме и други одредени состојки, како бензоил пероксид, локални антибиотици и слично, азелаичната киселина, овошните киселини и така натаму. Меѓутоа, тоа мора стручно лице да го извага и да направи проценка кај уникумот, кај пациентот што го гледате во моментот, што за него најмногу ќе одговара. Многу е тешко вие врз основа на слика да поставите, нели, точна дијагноза, да го детектирате типот на акни и без никаков разговор со пациентот да дадете рутина, да дадете нега. Нега имаме за здрава кожа. Кај акните имаме лекување. Така, но колкав дел од оние кои што имаат проблем со кожата, како што се акните или пак екземите, спровеле некој третман врз основа на она што го виделе на социјалните мрежи пред да се консултираат со дерматолог? Да, многу. Многу. Значи, генерално сега е многу популарен ниацинамидот, нели, азелаичната киселина. Сега се и многу подостапни, дури и онлайн си ги нарачуваат. Меѓутоа, од преголема желба за пократко време да добијат добри резултати, знаат малку и да претераат во комбинирањето на тие производи кои што се најчесто кератолитички, значи прават ексфолијација на горниот слој со цел да ги отворат порите, да овозможат нормално дренирање на себумот и така натаму. Меѓутоа, ако претерате со таа ексфолијација или користите повеќе продукти едно врз друго, со нарушување на микрофилмот, на она бариерна функција на кожата, пак може да дојдете до влошување. Така да кај акнете јас секогаш препорачувам советување со стручно лице и потоа соодветен, нели, совет за нега или и третман, всушност. Ќе ги вклучиме и гледачите. Од овој момент, почитувани, емисијата е контактна. Слободно можете да се јавите на телефонскиот број на телевизија Телма, да се вклучите во програма, да поставите прашање, одговорот ќе го добиете од доктор Верче Тодоровска, дерматолог. Докторке, исто така можеме на тие видеа да наидеме на најразлични вежби за лицето, со кои што се вежба мускулатурата и на таков начин би требало да се зајакне тонусот на кожата и да се избегне нависнување или пак брчките на кожата. Да. Ќе имаме ефект од тоа? Јас сметам дека тоа, напротив, може да ги нагласи брчките, бидејќи со, нели, пренагласени движења кои што не ни се нормални. Значи, вие седнувате пред огледало и правите некои чудни гримаси, со кои што вие постојано фактички ја збрчкувате кожата со тоа што ги активирате мускулите. Постојат одредени процедури со кои што се постигнуваат изометрички, изотонични контракции на мускулатурата која може да помогне, бидејќи таа е она арматура врз која седи кожата. Меѓутоа, тука имаме и масно ткиво, па потоа е кожата. Колагенот е оној што го губиме, колагенот е оној главниот фактор, да речеме, кој што доведува до свиснување на кожата. Така да таа комплексна е, таа, како да кажам, повеќе елементи се во игра и сметам дека не треба да се форсира. Имаше, пред некој ден видов некое видео во кое што млади жени легнуваат со некои еластични ленти околу долната вилица со цел да направат лифтинг кога спијат. Да. Ајде сега, нели, дали е тоа логично? Кога спиете, вие не правите никаква мимика, нити нешто движите. Дури ставаат ленти и на устата, и на лицето, додека спиете. Ако веќе вие сметате со Претпоставам дека тоа го носат оние кои што спијат на страна или пак врз лицето, на стомак. Па, фактички сите го прават, бидејќи тоа, нели, е анти-ејџинг, меѓутоа според мене и тоа е сосема погрешно. Вие кога спиете треба да се одморите, кожата да диши, може да се направи, да се налепат еден куп работи од околината, микроорганизми, да се направи инфекција, дури има и некои маски што стојат по цела ноќ. А што ако имате реакција, развиете, сабајле на што ќе личите кога ќе станете? Секогаш треба малку логично малку да размислите, ако веќе сметате дека не може да донесете правилно решение, консултирајте стручно лице. Социјалните мрежи се наменети како суплемент, како додаток, нешто што би ни помогнало да најдеме за кратко време одредени информации. Еве, на пример, за продуктите. Овде имате ова, овде имате тоа. Од овој производител вака се однесува на ваква кожа продуктот, да речеме. Меѓутоа, сепак, прво побарајте, не треба да ја замени стручната професионална помош. Тоа е поентата, да речеме. Ќе ги вклучиме гледачите. Добар ден за првиот од нив. Добар ден, повелете. За докторка едно прашање, за псоријазата. Така, ви имате псоријаза? Е, слушај. Да, ве слушаме одлично, само ќе треба да го намалите тонот на телевизорот. Да, имам псоријаза на цело тело скоро. И ве интересира што може да преземете за да го решите проблемот, претпоставувам. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Има ли некој делотворен третман кој што може да им помогне на пациентите со псоријаза? Псоријазата е едно долготрајно, нели, хронично заболување, автоимуно според последните, ете, научни истражувања. Постојат и понови терапии, особено ако псоријазата е раширена на поголем дел, на поголема површина од телото, ние тоа го велиме паси индекс, тоа е пак една стратификација на интензитетот на заболувањето, според која ако се исполнат одредени критериуми, може пациентот да биде препратен на биолошка терапија. Еве, тоа е најновото, ама тоа, пак ќе речам, зависи од интензитетот и од раширеноста, од типот на промените, каде се лоцирани, во која мера и секако и од на целото тело, како што спомена пациентот, тогаш би било, да, биолошка терапија, со тоа што кај нас се уште се работи на тоа. Мислам дека од скоро клиниката отвори центар за псоријаза, псоријаза, така да може да се обрати таму пациентот, бидејќи за понатаму се надеваме дека ќе добиеме тие најнови терапии кои даваат најдобри резултати. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ало? Повелете. Добар ден. Добар ден. Целиот грб ми е ишаран со бемки, младежи, бубулки, целиот грб. Така. И често, скоро секој ден осеќам врабежи и многу лошо се чувствувам. Би сакал да ја прашам докторката, колку често треба да правам преглед кај нив и, се извинувам, се вклучив покасно, не го чув името и ординацијата кај што ординира докторката. Ви благодарам за вклучувањето. Денешна гостинка ни е доктор Верџе Тодоровска, дерматолог, која што е дел од Дерманова. Така. Така. Ова е една од најчестите проблематики кај повозрасна популација, мада мислам дека веќе после 30-тата година секој на своето тело, некој повеќе, некој помалку, што зависи од генетиката и од типот на кожа, има така наречени себороични кератози. Значи, бенките со текот на годините, нели, најмногу се јавуваат во детството и младоста, меѓутоа со годините веќе инволуираат, се губат. Има една изрека што вели: „Се раѓаме и умираме без бенки.“ Ретки се конгениталните невуси, под 1%, значи тоа се оние со раѓање што се јавуваат на самата кожа. Сите останати се јавуваат во текот на животот. Веќе негде после четвртата, петата деценија, секоја нова бенка е под наводници бенка и треба да се прегледа, да се види дали се работи за некој вид на карцином, дали е кератоза или, не дај Боже, меланом, што е, нели, она најстрашното. Кај пациентот претпоставувам дека најмногу тие бенки, младежи, тие се буквално шаренило од бои, како брадавичаста површина, знаат да бидат многу различни, зависно од типот на кожа, и знаат повремено и да чешат. Јас секогаш препорачувам да се третираат, односно да се отстрануваат како што се јавуваат, за да не дојдеме во позиција во која што, еве, на една возраст, да речеме, над петата, шестата деценија, имаме море од кератози најмногу на трупот кај мажите, кај жените под градите, во абдоминалната регија, кај кои што вие треба секоја од нив посебно да ја прегледате со дермоскоп, за да бидете сигурни дека се работи само за кератоза и да може, да речеме, со течен азот да ја третирате. Додека, еве, последно, на пример, летово имав пациент кој што имаше таква кератотична промена, која што била и следена, за жал, кој што всушност испадна верукозен, многу редок тип на меланом, кој имитира себороична кератоза. Меѓутоа, ние имаме одредени правила, според кои правиме добра проценка за тоа што може да е кератоза, нели, ризикот го проценуваме и секако дермоскопијата, која што има огромна моќ, бидејќи ви дава многу брзо, нели, ако имате истренирано око, ако имате вложувано во едукација и во постојано го работите тоа, вие веднаш може да направите прецизна дијагностика. Пред да преминеме на следното прашање од гледач, да ве прашам дали е безбедно одеднаш сите овие промени на кожата да се отстранат, да се премачкаат со течен азот или пак да се направи некој ласерски третман, има бројни Зависи од бројноста. Меѓутоа, никогаш, според мене, не треба се одеднаш. На пример, ако пациентот има преку 100 промени, тоа ќе доведе до извесна иритација, воспаление, на секаде ќе има чешање, црвенило. Таа промена треба да се исуши и да падне. Добро. Треба да помине низ период на регенерација за кожата да се врати во нормала. Така да не препорачувам се одеднаш. Постепено, да речеме по, не знам, во еден третман, се зависи од типот на третман. Ако третирате со ласер, тој е поагресивен, не може одеднаш да направите голема површина. Се прави подлабоко, како да кажам, поагресивен е третманот. А со течен азот може и повеќе да поминете, меѓутоа пак полека. 10 до 15, 20 еве во еден акт, се зависно од големината. И тоа е безбедно. Не постои никаков ризик за Никаков ризик. појава на карцином од нивното отстранување. Кератозите се бенигни промени, не се меланоми, не се бенки, не е нешто што ние не би требало да го чепкаме. Меѓутоа, со дермоскопот веднаш правиме дистинкција што е што, бидејќи тие си личат една на друга. Тоа е исто еден од најгледаните постови. Затоа што кај пациентите секоја промена во боја на кожата е бенка. Значи, но не е секогаш така. Тоа не е така. Тоа ние по тоа правиме проценка што е што. Уште еден гледач ќе слушнеме со прашање. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ве слушаме одлично. Да, да, одлично ве слушаме. Повелете. Од Кавадарци се јавуваме. Така. Може до докторката едно прашање? Секако, го очекуваме. Добар ден, поздрав до вас и до докторката. Ви благодарам. Јас само ќе Вака. Да. Ќе ве замолам да го следите разговорот преку слушалката. Намалете го тонот на телевизорот. Најдобро сосема. Вака, имам син. Добро. Сега не е тука, во Германија. Така? Слушам, слушам преку слушалката. Така? Син ми е во Германија и има себореја. А има 8 години таа себореја, никако не може да ја излечиме. Добро. Така, ве интересира што може да се преземе како третман за да има успех во лекувањето. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што можете да советувате, доктор Верча? Себорејата е една состојба, ние велиме, конституција која што е многу, многу честа. Скоро имаше една клиничка студија која што ја испитуваше преваленцата и дојдоа негде до, можеби, не знам, околу 20-тина проценти, што е огромен процент во, нели, на светско ниво. Значи, многу луѓе го имаат овој проблем. И е поврзан едноставно со самата функција на лојните жлезди. Јас најпластично ми објаснувам на пациентите дека имаат пречувствителна кожа. Значи, кожа која што реагира многу бурно на надворешни и на внатрешни влијанија. Надворешниот типот, да речеме, ладно, ветровито време е секогаш тригер кој што го понагласува, тоа е црвенило во овој централниот дел на лицето, придружено со перутање и некоја жолтеникава нијанса, не е јасно црвено, меѓутоа жолтеникаво и се создаваат лушпи. Освен на лицето може да се јави секаде кај што има лојни жлезди. Значи на скалпот, задушите, под пазувите, деколтето и во препонскиот дел. Значи, едноставно, кај нив лојните жлезди се пречувствителни на одредени дразби. Да речеме, кај пациенти кои што имаат нерегулиран биоритам, на пример, работа трета смена, или сонот не е регулиран, нарушен. Нарушен сон, пациенти кои што, тоест луѓето кои што всушност имаат, не знам, ево овој период многу повеќе имаме пикантна, луто, кисело, зачинета храна, таа знае да ја влоши себорејата. Исто така, малку црвено вино повеќе, алкохол, исто така ја влошува. Премногу тонизирачки пијалаци како кафе, од овие енергетските пијалаци што се популарни кај младите, исто така ја влошува. Некогаш и ако работите во некоја микроклиматска, нели, на работното место имате посебни микроклиматски услови, кои што се премногу суви поради клима или некои дополнителни пречистувачи, може исто така да реагира бурно кожата. Стресот е најдежурниот и нај, да речеме, честиот виновник кој доведува до влошување на себорејата. Промена на климата исто така влијае позитивно или негативно од пациент до пациент. Кај овие пациенти што е важно? Кога е најлошо да се даде терапија, да се тоа смири полека, потоа да се одржува, да се држи под контрола состојбата. Оваа состојба не е болест која се излекува, туку се лекува и се држи под контрола. Бидејќи немаме, нели, немаме тонзилит кој што е предизвикан од точно одредена бактерија стрептокок, даваме по антибиограм тој антибиотик и тука завршува приказната. Овдека имаме едноставно самата кожа има одредени, тоа се габички кои што се намножуваат кај одредени лица, кои што имаат поактивни лојни жлезди и штом се намножат тие габички, кожата реагира бурно за да ги отстрани. И затоа имаме перутање, црвенило, инфламација. Меѓутоа, кога ќе му се објасни убаво на пациентот, тука лежи клучот за држење на себорејата под контрола. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Се исклучил, добро. На социјалните мрежи може да се најдат разни видеа за природно отстранување на бенките. Да, тоа најмногу ме иритира, бидејќи знам што сѐ може да се случи доколку една бенка не е отстранета како што треба, а рековме бенка под наводници за луѓето, за општата популација е било која промена во боја на кожата. А рековме, а само дерматологот ќе процени дали таа бенка може да биде папилом, може да биде кератоза, може да биде фибром, може да биде базоцелуларен карцином, може да биде меланом, што е најстрашно, бидејќи ако вие отстранувате нестручно меланом, вашиот живот е во прашање. Имавме случај кај една колешка во Анкара, каде што млада жена на возраст од 26 години и била третирана бенка со ласер. Бенката била отстранета, меѓутоа потоа се јавила нова промена која била во боја на кожа и личела на келоид. Па била третирана за келоид со локална кортикостероидна терапија и никако не поминувала. И дури стигнала од многу козметички салони, ласерски интервенции, кај дерматологот, кој е еден од најдобрите па и во светски рамки, и моја пријателка, професор Бенгу Нисакај, дијагнозата веднаш била поставена со биоптирање прво, бидејќи промената била многу голема веќе. И за жал, на врат, и за жал пациентката, мислам, беше докажано дека се работело всушност за меланом, кој бил мистретиран, значи малтретиран на некој начин, на многу нивоа, и на крај пациентката ја изгуби битката со тој меланом. Тоа говори зошто е неопходен лекарскиот преглед и никако на своја рака кога се работи за вакви промени да не се применуваат оние народни средства, тревки, лушпи од банани се ставаат. Има најразлични Народната медицина има, нели, свои позитивитети. Меѓутоа, еве, има она една група женски домаќински муабети, јас се фрапирам како колку многу луѓе бараат совети за вистински, реални медицински проблеми на мрежата. Значи, тоа се комплексни проблеми кои јас како лекар некогаш не можам да ги одговорам само со, нели, една слика или нешто слично. Тоа е фрапантно. Во последно време многу е, најактуелна беше кремата за лечење на папиломи и липоми. Ве молам, липомите се тумори од масно ткиво. Никаква крема нема да ги излечи, тие се длабоко под кожата. За папиломите да не зборуваме, агресивни третмани, тоа се може да се каустични, салицилна и слично, има и медицински, фармацевтски спремени продукти кои може да се користат, меѓутоа правилно да се тоа направи, пациентот да се едуцира, да дојде на лекар, да се направи дијагностика, може да му се даде терапија за дома. Меѓутоа ова другово е стварно нонсенс, а луѓето за сметка на тоа фрлаат пари, на некој начин се ограбени и измамени. Имаме гледачи кои што очекуваат да се вклучат во денешната Телма амбуланта. Добар ден за следниот од нив. Се надевам дека успешно ќе се вклучи овој пат гледачот. Добар ден. Ево уште една можност за него. Добар ден. Ало? Ве слушаме одлично, повелете. Во студио сум? Да, да, ве слушаме, во програма сте. Добар ден, поздрав до вас и до докторката. Имам едно прашање. Ме интересира што со ова пубертетскиве бобулици кај децава. Дали ова се работи за машко дете, прашувам. Така. Дали треба да се третираат или ќе си поминат така само од себе? Докторке, да не имате подпрашање? Па не. Не, ви благодарам за вклучувањето во програма. Акните најчесто ги гледаме во пубертетот и тоа велиме физиолошка појава, се случува токму во тој период, поврзано е со хормоните, нормално и така натаму. Меѓутоа, имаме акне и акне, различни форми. Ако имаме генетска предиспонираност за поагресивен тип на акни, што секако се дознава кога пациентот ќе дојде на една првична консултација, преглед, на кој што ќе му се објаснат сите постапки, сите фактори кои што влијаат на влошување на тие акни, што кај него ги предизвикал пубертетот, што се нормални. Меѓутоа, треба да знае кои фактори да ги избегнува, на пример, околу исхраната имаме одредени препораки. Млекото, млечните производи и концентрираните шеќери се докажан тригер кој што ги влошува акните. Кај девојчињата може да имаме и хормонален дисбаланс и затоа советуваме, особено, нели, ако има придружни симптоми од типот на влакнетост и слично, да се провери, да се исклучи оној полицистичен оваријален синдром. Останато, негата е исто така клучна кај акните. Кога за прв пат се појавуваат, јас секогаш советувам некој благ чистач и медицинска козметика за акни, која што делува ексфолијативно, меѓутоа благо и со тоа секојдневно нанесување. Значи, првиот чекор кај пубертетско акне е да се направи разговор со пациентот, да се едуцира како да се грижи за својата кожа. Сега веќе ни доаѓаат пациенти на 9 годишна возраст. Значи, некако границата се симна. Дури, зависно од состојбата, даваме и ретиноли, нели, зависно од тежината. Значи, првично е да се едуцира. Орално што се примаат ретинолите? Не, не. Над 12 годишна возраст е за орално, тоа е веќе сосема друга терапија и е резервирана за најтешките форми. Значи, не кај сите пациенти со Значи, секогаш имаме стратификација на ризикот, на тежината на симптомите, што ја прави, нели, лекар, дерматолог. И потоа, тоа е првиот чекор. Ако имаме веќе појава на пустули, на гнојарчиња, зголемено, поинтензивно воспаление, веќе вклучуваме и лекови од типот на ретинолите, значи локални зборам, креми, бензоил пероксид, потоа имаме локален еритромицин, да речеме. Имаме и други. А смеат да се исцедат? Не се препорачува, не. Јас препорачувам маска од зелена глина за една природна дренажа кога има повеќе пустулчиња, меѓутоа и одредени магистрални препарати, прескрипции, кои што помагаат тој процес побрзо да заврши и дури одредени средства за регенерација. Хидратацијата исто е битна кај акните. Значи, не смееме да пресушиме. Обично се избегнуваат да намачкат било што на лицето, стравувајќи да не се појави нова акна на лицето. Треба да има баланс во хидратација, себорегулација и пресушување во смисла на еден зголемен забрзан клеточен трновер, односно обновување на површинските клетки. Комплексни се акните, еден од најтешките проблеми. 21 век сѐ уште немаме некое магично чудо, магичен лек кој што ќе ги реши акните. Ние сѐ уште трагаме, затоа што има многу, многу фактори кои што влијаат за нивната појава. Најново е дека себумот кој што се лачи кај одредени лица, дури и биле двојајчни близнаци, поинаку делува, предизвикува одредени воспаленија, иритација и доведува до појава на акне, а кај другиот ништо. Има сосема друга композиција. Значи, тоа е микробиофилмот, овој, микробиомот, пардон. Значи, оној што е слојот бактерии и наш печат. Микроорганизми на површината на кожата. Секој човек си има свој микробиом. Бидејќи тој микробиом зависи од сѐ што ние правиме секојдневно, сѐ што внесуваме и сѐ што ставаме на нашата кожа. Има логика и што чувствуваме дури. Пробиотици да се пијат, да, има за да се подобри за тоа, така, проблемот со веќе е докажана е врската помеѓу, нели, гастроинтестиналниот тракт и неурохуморалната оска и кожата. Така да сѐ си е поврзано. Ќе вклучиме уште еден гледач, се надевам дека сѐ уште на линија, бидејќи малку подолго почека. Добар ден. Добар ден за следниот гледач во денешната емисија. А, се исклучил, во ред. Одиме понатаму. Споменавте дека постои поврзаност помеѓу кожата и цревата, односно цревниот микробиом. А кога станува збор за колагенот, дали нешто што ќе се внесе преку стомакот, преку цревата, може да даде ефект на кожата? Бидејќи на социјалните мрежи има најразлични видеа како да се направат домашни коцки колагенски. Да. Се користи желатин, се користат најразлични опции, супа од коска. Видете, супата од коска е здрава. Генерално, ја мислам дека најмногу делува, можеби повеќе, на подмачкување на зглобовите. Додека во однос на колагенот и кожата има спротивставени ставови. Значи, тоа е малку контроверзно, бидејќи некои студии велат, аха, помага, некои студии велат, не, не помага. Според мене не помага, бидејќи колагенот го внесувате преку желудникот, каде што имаме HCl, хлороводородна киселина која го разградува. Вие не можете да го искористите нешто, да дојде баш под кожата, баш на тоа место, а вие сте го консумирале. Здравата исхрана секако е база за општото здравје. Меѓутоа, ако сакате да билдате колаген на кожата на лицето, нели, најважно, користете ретинол подобро или одредени други постапки кои што го забрзуваат клеточниот турновер. Витаминот С исто така е докажан дека помага во создавањето на колаген и што е уште поважно, не користете, да речеме, еве, цигарите или намален внес на витамин С, го забрзува губењето на колагенот, а најбрзо се губи под дејство на сончевите зраци, односно фотооштетувањето, изгорените од сонце или едноставно континуирано незаштитено изложување на сонце е најбрзо го губи колагенот. Фотостарењето е 80%, веќе кажав, од она биолошко старење што си го носиме запишано во гените. Затоа, подобро обрнете внимание за општото здравје, а за кожата дефинитивно за, ете, за стимулација на колаген, подобро користете, еве, производи на база на ретинолите, витамин С, антиоксиданти и со тоа и конзистентност треба да имате за тоа да го постигнете. Ако сакате побрзи резултати, јас повеќе верувам, еве, и на ласерските технологии, бидејќи тука имаме точно medicine-based, нели, објаснување како таа ја стимулира. Тоа ви е всушност предизвикување траума која стимулира обнова. нели, повреда, мораме да заздравиме. Тоа е тоа. Додека сите останати, онака, магични стапчиња, филерите, ботоксот, некако не ми се допаѓаат толку многу, иако сум дерматолог. Ќе проговориме и за тоа. Ќе проговориме за оние радикални трансформации на кои што можеме често да наидеме на социјалните мрежи, но претходно ќе ги вклучиме гледачите. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Ве слушаме одлично. Повелете. Дали ме слушате? Одлично ве слушаме, повелете. Вака, да поставам едно прашање, не знам дали сум на вистинско место. Ќе поставите го прашањето, па потоа ќе процениме. Мојот син има 18 години, а косата почна да му паѓа, да прокелавува. Да. Точно, да. На вистинско место, да. Да, на вистинско место сте токму така. Значи, какво е паѓањето, дали е дифузно, дали е само на одредени места? Па, и мојот сопруг е келав, така, и татко му и... Да. Добро. Ама детето пати и ние покрај него. Така, јасно. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Сигурно ова создава психолошки проблем. За жал, проблемот е што оваа андрогенетска или типична машка келавост, нели, она возрастната граница некако многу, многу падна долу. Значи, гледаме почетоци на андрогенетска алопеција, на машка келавост, уште на 16, 17, 18 годишна возраст. Таа е запишана во гените. Меѓутоа, генерално, ние порано ја очекувавме околу 40-тата, после 30-тата. А сега гледаме елементи на келавеење. Всушност, тоа е најтешкиот дел од сета таа приказна, кога фоликулите, односно влакненцата, постепено се истенчуваат и на крај се губат. Постојат различни хипотези зошто во последно време е тоа многу почеста проблематика и толку порано се јавува. И стресот, начинот на живот и радијацијата од многу, нели, екрани, секакви технолошки, не знам како да ги кажам, апарати, уреди со кои сме постојано, нели, опкружени, дека е една од причините за тоа, иако знаеме дека главна, нели, патогенезата е пречувствителност на фоликулот на влакното на одреден метаболит на тестостеронот. Кај луѓе кои што имаат повеќе тестостерон или имаат генетска предодреденост на една пречувствителност на тој фоликул, едноставно тој процес почнува порано. Стресот го забрзува. Одредени други состојби, на пример, ако имало себорејата исто така знае да го потпомогне на скалпот. Одредени потешки, не знам, промени, нагли, исто така може да доведат до забрзување и побрзо отпочнување на овој процес. Дури една алопеција ареата може да ја подбутне или ефлувиум е почесто, тоа е симптоматско, кога поради некоја причина почнува дифузно да опаѓа косата. Тоа е повеќе кај жените, всушност го гледаме, да речеме, после бременост и слично, менопауза, Може ли нешто да се направи во случај со машката келавост? Што да направи? Да се преземе нешто, да се спречи процесот, да се врати Така, назад. Генерално како медицинска, нели, медицина базирана на докази, досега миноксидилот е единствен регистриран лек на некој начин против машката келавост, меѓутоа лек под наводници велам, бидејќи тој го успорува овој процес, меѓутоа само додека се употребува. Така да кога ќе престанете, може да ги изгубите. Косата ќе опадне повторно? Да. Значи, затоа тоа е еден долг процес. Во последно време на запад повеќе веќе го употребуваат и во форма на таблетки, бидејќи се дошло до одредени сознанија дека на тој начин, тоа е всушност еден лек кој што бил даван за хипертензија, за висок притисок, бидејќи ги ширел крвните садови. На тој начин всушност ја подобрува исхранетоста на влакнениот фоликул. И со тоа го потенцира, И колку долго време може да се користи, еве, доколку некој се одлучи на ваков чекор? Па, долго време. Значи, се додека имате потреба, фактички. Меѓутоа, тука имаме меч со две оштрици, некогаш се јавуваат иритации, бидејќи тоа секојдневна употреба. Така да, доколку би се почнал тој третман, обично сепак го одложувам. 18 години е многу, нели, млад човек. Постојат и други по, да кажам, природни одредени средства. Начинот на живот, рековме, исто така до негде може да влијае, бидејќи исто цигарите прават вазоконстрикција, ја намалуваат исхранетоста на секаде, нели, па и на скалпот. Меѓутоа, во секој случај е тешка битка која што долго време трае и некогаш не сме баш задоволни од резултатите и затоа сега имаме, нели, наплив на пресадување на коса. Трансплантација како трајно решение. Решение. Да. Веќе кога ја споменавте трансплантацијата на коса, накратко би ги споменала и естетските зафати, кои што се многу популарни, и видеата кои што можеме да ги погледнеме на инлайн, онлайн, на интернет, на онлайн платформите, можат понекогаш да поттикнат на една таква одлука, бидејќи можеме да видиме понекогаш магични трансформации. Да, јас мислам дека тие повеќе генерираат фрустрација, дека ние не сме совршени, а никој не е совршен, дека треба да работиме на нашиот психолошки профил, да бидеме задоволни со нашиот изглед и да работиме на подобрување и одржување. Како тоа ќе го направите? Еве, доколку сакате процедура одредена, во ред. Меѓутоа, секогаш консултирајте прво стручно лице, дерматолог, нели? За да ви објасни кои се вашите опции, што сакате да постигнете, бидејќи неретко пациентите имаат и нереални очекувања, па потоа се повторно незадоволни од резултатите и така натаму. Меѓутоа, ако вие сте задоволни од својот изглед и вложувате во него, гледате дека имате здрава кожа, негувана кожа, се поретко посегаме по, барем еве јас лично, до сега не сум посегнала по тие естетски процедури. Кога ќе дојде кај вас пациент со некаков проблем на кожата, колкав дел од нив наишле на точни, на правилни информации, а колку од нив биле подложни на дезинформации? Така, се смета дека околу 30% се дезинформации. Значи, неточни информации кои што може да генерираат опасно однесување дури и по животот на пациентот. Тука пред се би го спомнала ризикот, зголемување на ризикот од рак на кожа. На пример, во Австралија имаше, генерално, уствари, веќе нема, глобално е тоа. Кога ќе излезе на TikTok, нема Австралија или Бразил или Белгија, сите го следат тоа. Имаше тренд во кој што млади девојки не нанесуваа SPF на одредени делови на лицето за да направат контуринг природен. Значи, да изгорите, да потемнете и после да не користите шминка, природно да изгледате контурирани, што е страшно. Или бикини лајн. Значи, така да ги наместите вашите, нели, костимот за капење, за да добиете точно одредени линии, а уствари горите со тоа за да потемните, пак ја оштетувате кожата. И најстрашниот тренд, според мене, беше скин татуинг. Значи, да си направите тетоважа од изгореница од сонце. Тоа е најстрашно. Најмалку две тешки изгореници или пет изгореници во вашиот живот го зголемуваат ризикот за рак на кожа за повеќе од 50%. Значи, вие за сметка на некој тренд кој што на некого му текнало и одеднаш станал вирален, си го ставате животот во прашање, го ставате животот во ризик. Затоа не треба да се посегаат туку така по одредени, еле, и магични или тренди стануваат кај младите повеќе. Затоа TikTok е, како да кажам, повеќе го следат, она, малтене, тоа е сѐ уште некритична маса, значи, млади, деца, да. Деца од 9, се надевам, веќе, да, не знам, на колку години му даваат родителите на детето телефон сега? Сѐ порано и порано. Сѐ порано и порано. И тоа е изложено, избомбардирано со секакви видеа, од кои што многу можат и да наштетат. Така. За жал. Докторке, ви благодарам многу за вашето денешно гостување. Еве, научивме дека во морето од информации треба да се потрудиме да ги најдеме точните и релевантни податоци. Така, и секогаш побарајте и стручна помош, тоа ќе ви биде најсигурно пред да почнете одреден, нели, магичен тренд. Третман. Да. Ви благодарам многу уште еднаш за гостувањето. Ќе им се заблагодарам и на гледачите што и денеска беа заедно со нас во Телма Амбуланта. Ви посакувам пријатен ден.